Второ продолжение на нашето уживање со деветмина македонци кои што заминаа пред речиси 9 месеци во едно најубавите можеби светилишта или онаму каде што ќе го почувствуваме вистинското блаженство, или пак ќе не натера да направиме или создадеме таа најдлабока интроспекција каде што ќе го постигнеме можеби повторно ќе кажам, тој е еден избалансиран, холистички пристап до нашиот живот. Или пак, многу често кога ќе се спомене нели филозофијата и учењето на Садгуру, секогаш ќе не потикне нели на тој револуционерен начин на размислување, нашите активности, хуманности за можноста да постигнеме нешто многу повеќе од животот како Homo sapiensi и сето тоа да биде некако еднакво исполнето со радост, љубезност и љубов. Така што многу често, ако веќе можеби сте дел од неговиот подкаст или во моментот како што дел од нашите издавачки куќи веќе ги трансформира милиони луѓе и широм светот, меѓутоа и во Македонија благодарение на неговите inner engineering или внатрешен инженеринг книгата, сега веќе прилично актуелната книга Карма. Така што во овие, јас би рекол, свои мокни трансформативни книги, лидерот на мислата, некој ќе каже тоа е најголемиот визионер, да не збориме дека тоа е еден огромен алтруист, филантроп, мистик и јогин, сите тие некако епитети навистина ги заслужува Садгуру, раскажува за тоа негово собствено будење од, ако добро помнам, сигурно можеби Кристијан и Камелија ќе ме поправат, од момче со невообичаен афинитет кон природата, со смел млад авантурист што го прокрстарил, направил една турнеја низ индискиот континент со својот мотор, така ќе биде сега и нели зачуваја планетата или нели зачуваја почвата, она негова нова кампања. Тој раскажува во овие книги за своето просветлување на еден планински врв и тоа на почетокот на самата книга така започнува. И за патот на постигнување на неговото лично задоволство или апсолутна благосостојба на телото, што на некој начин го издржал тој тест свој, животен тест на времето на преку класичното знаење можеби на јогата и техниките кои што денес голем број на иша волонтери, како што се и нашите македонци, го практикуваат и доаѓаат до едно свое осветлување на својот собствен пат. Петар досега, Елена, Славчо се само дел од луѓето кои што ги представивме, многу ги драго што Телма телевизија може да даде таа поддршка. Овој пат Кристијан Зефич, поточно и Камелија Дукова, директно од Индија, сега ни се вклучуваат во моментот на фреквенција на Телма телевизија. Ке не поздрават. Јас секогаш ќе ги поздравам со намаскарам, тоа е најдлабокиот љубов поздрав. Се дел од волонтерите од Одиша, токму во Македонија, во Индија, кои што на некој начин нам тука некако не побрзуваат со луѓето, конкретно и волонтерите на Садгуру токму таму. Кристијан, Камелија, официјално добро ми дојдовте, ви благодарам за чекањето и тоа што ни давате повторно една голема можност преку вашата лична приказна да се поврземе со овие прекрасни техники и таа блажена состојба која што може секој од нас некако да ја постигне. Знаете како, во денешниот датум кој што носи прилично неубави можеби сценарии од светот, знам дека можеби сте одсечени од секој аспект, меѓутоа сигурно можеби слушнате за жал во голем дел од немирите во светот кои што се случуваат, сосема соодветно има и зошто денеска на овој денешен датум сте така да донесете една убава мирољубивост за сите гледачи на Телма телевизија. Намаскарам уште еднаш. Намаскарам и здраво на сите. Фала ти многу за поканата во емисија. Многу се радуваме што сме ти гости денес. Искрено и јас. Знам дека некој период се договараме за овие наши виртуелни поздрави и на некој начин раскажување на овие лични приказни, затоа што за жал можеби Македонија припаѓа во тој средишен дел на истокот и западот и понекогаш не можеме да фатиме некој подобар пристап за нашиот живот. Јас би ве прашал сега, речи си по 9 месеци искуство, што за вас беше најголемото искуство да се биде иша волонтер досега, бидејќи знам дека наскоро го очекувате можеби еден од најголемите убави настани или таа манифестација, Маха Шиваратри, ако не се лажам, на 1 март, кој што се случува, или можеби на почетокот на месец март ќе ме поправите. Меѓутоа, прво ми интересира како дојдовте до патот до Садгуру, што ве натера да малку повеќе се спознаете со неговиот убав контент и со мистичноста и на некој начин, на тој начин ќе ми дадете дополнување што денес за вас значи или значеше да се биде иша волонтер. Ајде ја да почнам. Надополнувајте се слободно, најнепосредно нека си биде ова денешно вклучување.
Значи, од мој аспект, некое внатрешно трагање моето внатрешно трагање започнало уште поодамна, но со Садгуру, средбата со Садгуру, како и на многу млади луѓе моментално, како што се моментално на интернет, така и беше и за мене. Пред година и пол случајно го сретнав на YouTube и после недела дена све изгледано од Садгуру ми беше јасно дека нешто сосема различно осеќам од тој човек. Во споредба со се останато што имам пробано претходно во животот, од медитации до различни филозофи, мислители во насока на будизам и така натаму, општо религија и така натаму. Така да, од тој аспект, прв човек кој ми отвори нова етапа во животот беше Садгуру и тоа се случи, како што реков, пред година и нешто. За мене многу беше далеку јогата, што е како термин, како манифестација во животот, практикување. Да, за многумина мора да признам дека се уште така е некако табу. Дали, зошто, па и како ќе помогне сето тоа? Или тоа што јогата не е само оние физички пози што ги правиме, тоа е цел начин на живот. И откако Кристијан ми прикажа некој видео од Садгуру, решивме да направиме внатрешен инженеринг програмата и после тоа за нас беше јасно дека еднаш во животот ќе ја посетиме Сада на пада програмата, која што сега веќе ја завршуваме, после 8 месеци веќе сме тука во Ашрамов и беше во време на корона кога решивме да дојдеме за Индија. Патот ни беше многу долг додека да стигнеме до тука. Да, Иван и Петар го споделија тоа едно интересно, можеби позитивно, меѓутоа мачно искуство додека пристигнете нели во Индија баш во екот на пандемијата минатото лето. Да, јас завршив лани со студии, исто така во Германија, се преселивме во Македонија и директ дојдовме за Индија на оваа програма. Какво патешествие. Да, беше интензивна година во секој случај пред доаѓање на Сада на пада, а сега веќе уште поинтензивна со завршување на програмава. Да, нема ништо поубаво, денес некако поинако ги анализираме работите, кога во случајот мора да признам дека вие сте еден од моите поинтересни љубовни партнери кои што заеднички заминале некако заедничка ја споделуваат оваа убава приказна, инаку по вокација сте, ако нема да погрешам, виолинисти. Долги години, затоа се обидов сега и зад камера да ве прашам, музицирате, концертирате со ансамбли различни од светот и така натаму. Верувам дека кога имате музиката, многу полесно некако нели се гаи животот и многу полесно функционирате. Меѓутоа секој од нас бара некака убава потрага по вистината, подлабоко да влезе во животот и така натаму. Зошто заминавте? Што ви беше моментот? Што ве натера моментот дека сакам да направам промена во животот? Оној клик, оној момент на awakening процес или момент на будење во тој момент кога ви решавате сепак да заминете во Македонија за Индија во овој 9-месечен престој. Тој момент кога се случи и како се случува? За мене најбитно беше тоа што веќе ги завршив студиите и се размислав дали да продолжам веднаш со своите постдипломски студии или да направам една пауза помеѓу тие два дела. Заради тоа што после тоа ќе човек се заплеткува многу во тие процеси на барање на работа, фамилија и никогаш нема да има доволно време да си посвети на себе и за своето здравје. А и дури секогаш мислиме дека тоа е совршениот калап за човек да биде целосно реализиран во животот, дека неопходно мора да се омажиме, ожениме, да имаме деца, да имаме најдобрата работа, нели, капитал многу повеќе да се има во животот и така натаму, нели, тоа е таа структура која што пак надворешниот свет некако ни ја диктира. Така да тоа беше единствениот дел за мене што реков, ова е вистинско време кога можам да дојдам на Сада на пада, на толку време да одвојам од својот живот, да се посветам на себе си целосно и на нас, да пораснеме во поубави битија. И мислам дека го избравме правиот момент да го направиме ова токму сега. Не се ни сомневам. Кристијан, пријателе, за тебе како беше искуството на процесот или моментот на будење? Па, за мене, како што спомнав, тоа не можам да го доловам баш во зборови, ама за мене главниот момент беше пронаоѓањето на Садгуру. После моментот на пронаоѓање на Садгуру беше све си дојде некако на место, тоа не можам да го објаснам во зборови, заради тоа што е како некое внатрешно чувство.
и после тоа све што следуваше од внатрешен инженеринг програмата и планот за сада на пада, веќе ми беше јасно дека само у една насока одат работите, заради тоа што, како што споменав, многу големо желба за нешто повеќе, за внатрешно откривање сум имал со години, и одеднаш кој ќе се изреализира тоа во кратко време, некако уште поголем стимул ти дава да уште повеќе откриеш, уште да се вложиш, интензитет да расте ден за ден. Така да самиот момент на спознавање на кој е Садгуру и све понатаму беше целиот priceless, непреценето. Предпоставам дека апсолутно нешто слично вака кога говорите, како да се враќам на некогаш приказната кога Петар за прв пат ми ја раскажа во студиото. И се сеќавам дека тој нема да излаже. И до ден денешен знае да потврди кога прв пат отиде на 9-месечен престој на сада на Пана, ќе каже дека не беше искуство кое што беше мед и млеко. Не тоа што го доживеал таму, туку личното искуство со очувањето можеби нели целосно, бидејќи било некако ајде на моменти и продуктивно мачно, како да се изразам, дека постојано нели поминал низ некои длабоки подсвесни, свесни содржини од минатото кои што тежеле, бидејќи јас често знам да кажам кога луѓето некогаш сме нели свиткани како ноеви, ќе кажам не е секогаш дека треба физички ние да правиме вежби во денот, туку понекогаш и тежината од товарот кој што го носиме како мисла знае да не свитка. Како беше генерално вашето искуство? Дали имаше сериозна ситуации кога ви дојде момент на екстремна среќа, екстремна тага, плачење, смеење, буквално некакви своји интересни халуцинации кои што понекогаш умот ни ги создава? Многу е убаво тоа што секој ден ни е интензивен, стануваме многу рано на сабајле и цел ден ни е исполнет со активности, со јога. Слушнав дека станувате нешто слично како кај нас екипава 5 часот и 30 минути, заедно се будиме. Веќе почнува денот, потоа имаме јога, практики, после тоа секој си оди на својата активност и до вечерта многу други активности што се случуваат. Многу е убаво тоа што имавме можност да свириме исто пред Садгуру, да музицираме исто медитативна музика во местото за медитација што ни е тука. Сите тие моменти беа преубави искуства што не ни помисливме дека ќе ги добиеме кога ќе дојдеме тука. Така да тоа беше исто големо изненадување за нас. Може ли кога веќе го спомнавте, само малку да ми дадете појаснување и меѓу другото ќе го слушнеме Кусо оној неколку минутен настап кој што го имавте пред Садгуру. Зашто стана збор? Имаше некаква манифестација или тоа беше ваш конкретен перформанс каде што настапувавте пред Садгуру и целата заедница на Иша волонтерите во ашрамот? Настанот беше првично, настанот беше прославување на денот на просветлувањето или реализација на Садгуру. И славењето на животот. Најважно. Да. Покрај тоа, на тој ден ја издава книгата Eternal Echoes, што е најновата од Садгуру со поеми, збирка на поеми. Така да нас ден пред тоа не викна од тој што е официјален бенд на овој ашрам и на Иша јога центарот. И не викнаа, ни јавија, имаме настан, вака и вака, треба да спремиме. И во рокот еден ден требаше да спремиме, да испровизираме и така натаму. И така на брзинка, на еуфорично успеавме да го спремиме и на крајот на вечерта, на затварање на настанот, ни дадоа нас чест да свириме. Која чест? Може ли сега таа прилика убава, барем во минута и пол да ја доживееме? Куса само тоа 5-6 минутно уживање како што го направивте за Садгуру и целата заедница. Сега да видиме како тоа изгледаше Кусо. Толку спокојно и мирно ќе уживате во настапот, токму со нашите македонци и виолинисти Кристијан и Камилија. Еве како изгледаше настапот нивен.
Фантастично, прекрасно. Може да го погледнат секако на YouTube каналот. Сериозно, какво беше искуството сепак да се свири пред него и пред иша волонтерите таму? Несекојдневна прилика сигурно. Беше интензивно многу, беше стресно за мене малце, возбудливо во секој случај и после тоа сите беа толку среќни што не слушаа дека свиравме, и тоа беше првиот момент кога дознаа веќе дека сме музичари, претходно никаде немавме свирано. Беа толку среќни, ни доаѓаа луѓе со солзи да ни честитаат, ни се радуваа постојано и ова ни стана како химна на Сада на пада. Прекрасни се. Не знам, имам толку многу прашања, толку ми е селективно времето, ќе се обидам до крајот, уште некоја прашање, бидејќи ни остануваат уште 2-3 минути до крај, а знам дека ќе ги проложиме овие и наши убави уживања со вас. Само да прашам, Махаш и Варатрија, ако не се лажам, на почетокот на месец март, годинава колку мина се очекуваат можеби нели посетители и во овој контекст само сакам да ја прашам дали имавте можеби блиска средба со монасите или брамачари, како ги нарекуваат таму? Името на монасите во Индија се е брамачари, инаку се монашки ред воопшто како монашки ред се. А инаку Махаш и Варатрија на 1 март оваа година ќе се одржува 7 дена, целосна манифестација која ќе трае 7 дена. И за посетители не го знаеме точниот број колку очекуваат, ама секоја година расте многу. Да, особено лани имаше 8 милиони онлайн гледачи и така да гледајќи на тоа и како расте популарноста на Садгуру и Иша фондацијата, се очекува да биде тоа во преголеми бројки. Тоа може да се проследи онлайн на YouTube или исто така ќе биде објавено на Facebook страната и на Instagram страната на Садгуру МК. Да. Некаде на крајот, бидејќи секогаш се обидувам да ја донесам некако цела оваа тема многу лесно, едноставно, затоа што некогаш овие поими и така натаму знаат да бидат многу комплексни за некој едно кој што никогаш до сега не сме се запознали, нели, духовност, блаженство, така натаму и така натаму. Само да прашам, во моментот би препорачале сигурно во момент да излеземе од нашата комфортна зона, само кој е можеби првиот чекор за трансформирањето и внатрешниот инженеринг, она што би го препорачале за гледачи на Телма како за крај на ова вклучување од Индија со вас? Единствено кое можам да го препорачам е тоа да, ако до сега не слушнале за Садгуру, да можеби да отворат и да откријат нешто од него, бидејќи на YouTube исклучително многу видеа има за било кое прашање што ги интересира. А секој човек носи милион прашања во себе за било што. И јас мислам дека за сега се сите одговори на YouTube, меѓутоа различно модифицирани од луѓето ширум светот кога ќе го прашаат. Он со една повторно леснотија само ќе одговори на нешто што веќе било кажано, ама никогаш не му е здодевно и тешко да одговори повторно. Има исто така понудени медитации, Садгуру апликација има и да се приклучат на Махаш и Варатри прославата која ќе трае цела вечер и на која што исто така и ние ќе бидеме дел, па може и меѓу другото да се проследи и настапот. Одлично. Кристијан, Камилија, многу ви благодарам за вклучувањето. Не се којна прилика да ве запознам, а наскоро се надам дека и тоа ќе го сториме во Скопје, кога ќе заврши вашиот престој. Ви посакувам убаво уживање на 1 март и до тогаш чувајте ми се, да ја гајме љубовта и љубезноста на што ни останува некако на секој од нас и се гледаме наскоро во Скопје. Многу ти благодариме. Во секој време.